Вистинска драма се случувала попладнева на брегот од реката Брегалница кај селото Софилари. Два часа штипските пожарникари бијали битка со време во, како што велат, доста напорното извлекување на несрекниот штипјанец, кој рибарики пропаднал во жив песок и малку недостосувало животот да го загуби. За среќа, неговите гласни повици за помош ги слушнале мештаните. Веднаш повикале против пожарна екипа. Петмина пожарникари со едно возило експресно пристигнале на местото на настанот за нивната прва ваква интервенција во спасување на човечки живот. Та, ова е прва. На ваков начин на интервенција е прв пат. Спасувавме го тројца пожарникари, го изцрпевме песокот, водата и после го извадовме човекот. Се се случило брзо, со вознемирен глас и видно во шок, не сакајќи ке да зборува пред камера, ни раскажа 62-годишниот штипјанец. Кога сакал да најде погодно место за рибарење, со еден чекор веднаш се нашол до половина во жив песок. Секој обид да излезе предизвикувал негово тонење. Сепак, како што вели рибарот, имало Господ, мештаните и пожарникарите го спасиле. До сите рибари и до сите кои одат покрај реката, значи да не газат на песок, на мил, значи самиот песок лаже и повлекува кон коритото на река Брегалница. Наносите од песок како последица од поплавите, иако изгледаат убаво, крајно се опасни. Денешниот драматичен случај во спасувањето на речиси потонат рибар е повеќе од аргумент.